САД извршија ракетен напад врз позиции на сириската армија. Нападот е извршен со 59 ракети Томахавк од американските разурнувачи во источниот Медитеран, а директен повод е нападот на силите на Ал-Асад врз провинцијата Идлиб со хемиско оружје. Од витален интерес за САД е да се запре ширењето на смртоносното хемиско оружје, порача Трамп. Кремљ во првата реакција на нападот оцени дека американските напади нанеле огромна штета на руско-американските односи. Ако на ВМРО-ДПМНЕ му понудиме закон за амнестија, одеднаш ќе исчезнат тиранската платформа, народот од улица и кризата во Македонија, изјави портпаролот и пратеник на СДСМ Петре Шилегов за ТВ21. Тој во дебатната емисија Клик Плюс нагласи дека Иванов и Велјановски ги кочат демократските процеси во земјава. Судот во Загреб го осуди поранешниот премиер на Хрватска Иво Санадер на 4,5 години затвор за примање 2,2 милиони евра мито во случајот со препродажба на станови. Тој ќе мора да врати 2 милиони евра во буџетот во рок од 15 дена од правосилноста на пресудата. Иако Санадер негираше вината, ја призна второобвинетиот Стјепан Фолич, кој рече дека парите му ги предал во кеш во 2009 година во неговата куќа.